Добро вечер во емисијата 360 степени налсат. Нема одлука за отворање преговори, но има различни пораки, различни нивни интерпретации по неможноста на земите членки на Европската Унија да стигнат до консензус за отворање пристапни преговори со Македонија и со Албанија. За Туск и Јункер ова е историска грешка на ЕУ, а за Макрон смртоносна грешка би било одвојувањето на Северна Македонија и Албанија. Аргументот и на францускиот председател и на германската канцеларка Ангела Меркел во одговорот на прашањето зошто не прифатиле одвојување беше дека не смело да се раздвојат две држави во кои има етничко албанско население. Едните од Албанија би биле фрустрирани. Уште еден дел од изјавата на Макрон предизвика различни интерпретации, а тоа е дека односите со соседите не треба да бидат нужно односи на проширување. Дали францускиот председател најавува отстапување од Солунската агенда и ветувањето до земјите од Западен Балкан дека еден ден, кога ќе ги исполнат условите, ќе станат полноправни членки на Европската Унија. За ова и за внатрешно-политичките последици од овонеделните состаноци на Европската Унија, вклучувајќи и можни брзи предвремени избори, вечерва ќе разговарам со Александар Спасеновски, универзитетски професор и поранашен пратеник, Малинка Ристевска-Јорданова од Институтот за европска политика и Ибрахим Мехмети, аналитичар. Дебатата почнува за кратко, останете насад. Неможноста на земите членки на Европската Унија да стигнат до консензус за одлука за отворање на пристапни преговори со Северна Македонија и со Албанија е темата на вечерашното издание на 360 степени. Се разбира, се осврнуваме и на последиците од таа нивна одлука, односно не одлука. Во студиото се Малинка Ристевска-Јорданова од Институтот за европска политика. Добре дојдовте. Добро најдов. Ибрахим Мехмети, аналитичар. Добро вечер и за вас. Добро вечер, Мемрама. И Александар Спасеновски, универзитетски професор, дел од катедрата по уставно право и политички систем на Правниот факултет Јустинијан I во Скопје. Инаку поранашен пратеник, бевте копредседавач на мешовитиот парламентарен комитет Европска Унија Македонија. Точно, да, и благодарам за поканата. Со вас би почнал, чиј неуспех е ова? Дали така и го дефинирате како неуспех на земјава, на државава, на владата? Еве, ајде, опозицијата ќе ја скокнам, но може би треба и опозицијата да ја вметнам во ова прашање или на Европската Унија? Па генерално, независно од степенот на градација и редоследот на актерите кои што ги споменуваме, сметам дека станува збрз еден голем неуспех на сите актери кои што вие ги најдовте вашето прашање. Сметам дека ова е еден би се изразил така драматичен чин во кој што Република Македонија, сите проевропски сили во рамките на Европската Унија, државите со европска перспектива, на еден драматичен начин ги согледаа реалностите во меѓународната политика, согласно кои не секогаш објективните критериуми влијаат во насока на носењето на клучните политички одлуки. Во случајот со Република Македонија тоа се покажа како така. Ние сме жртва на една, би рекол, поголема геополитичка, внатреполитичка проценка стратегија на француската држава која што резултираше со ваков однос. И во таа смисла, доколку треба да заклучиме чив пораз е ова, несомнено е пораз, би рекол дека тоа првенствено најголем пораз е за Македонија, за нашата држава, за Албанија исто така, како актер кој што на меѓународната политичка сцена која што очекуваше одредена позитивна одлука, но секако станува збор и за пораз на сите, би рекол, проевропски сили во рамките на самата Европска Унија, особено во светло на она популарна синтагма и приказка дека Европската Унија представува еден вид на велосипед кој што постојано мора да се врти, односно доколку престане да се движи во тој случај ќе падне. И исто така би завршил со тоа, сметам дека истовремено е и лоша вест, лошо сценарио и за останатите држави со европска перспектива од регионот, првенствено за Босна и Херцеговина, за Косово, за Црна Гора, исто така за Србија. Кои што ги добија овие негативни сигнали, кои што ќе треба да ја промена, да ја прилагодат, да доизменат собствената надворешна политика од аспект на стратешкиот интерес за членство во Европската Унија. Ќе зборуваме повеќе во текот на емисијата за еден дел од генералната најава. Тоа е изјавата веројатно која што најмногу загрижува денеска, делот од пораката на Макрон во кој што вели дека не е нужно односот со соседството, ние сме соседството, треба да биде однос на проширување. Тоа е најлошата вест денес,
а тоа е дека после 2003 година, после Солунската агенда, кога беше востановена јасна европска перспектива за државите од Западниот Балкан, можеме да констатираме дека таквиот стратешки правец на Европската унија се доведе во прашање од страна на една исклучително сериозна држава, голем актер и исклучително влијателен актер во рамките на самата Европска унија, но и генерално во светската политика. Да. Господине Мехмети, Јункер, Туск ги слушавме на пресконференциите, Хан 2-3 дена е прилично емотивен во своите пораки, сакајќи да укаже на тоа дека ЕУ го губи својот кредибилитет на Западниот Балкан со тоа што не успеа да собере сила, да стигне до консензус и да ги отвори пристапните проговори, но очигледно е дека во позадината сепак се крие малку посериозен проблем, а не проблем поврзан само со, да речеме, внатрешно политички консидерации во самата Франција, страф на Макрон од Лепен. Веројатно го има и тоа. Но, еве ова зашто почнавме да зборуваме со Спасеновски, е сепак многу посериозно. Mund të ketë arsye të ndryshme pse edhe deri te një vendim i këtill, mirëpo para së gjithash për mua kjo është një dëshpërim i madh për shtetet e Ballkanit Perëndimor, ndërsa do të thonë është dëshpërim për ne, dështim është për Unionin Evropian. U pa nga kjo dram të themi që ndodhi këto ditë, këtë javë, se gjitha ato premtime që vinin në kakjen tonë, duke sidomos nëse flasim për rastin e shtetit tonë, ku mesazhet ishin se ju jeni të misardhën në Bashkimin Evropian, vetëm duhet ta zgjidhni problemin me emrin, kontestin me Greqinë. Ne zgjodhëm dhe tani thonë ata kjo nuk mjafton, po duhet diçka tjetër. Edhe pyetja shtohet se çka është pas asaj tjetrës. Për Shqipërinë nuk mund të flas shumë sepse nuk e kam përcjellat shumë, do thënë, situatën sa i përket plotësimit të parakushteve, themi, për marrjen e datës, mirë, po kur e dim se ky është një vendim politik, me thënë, dhënia e datës është vendim politik, nuk është ndonjë matje e sukseseve ose arritjeve, po është thjesht një vendim i shprehjes së vullnetit të mirë që këto shtete të futen në binaret e Bashkimit Evropian. Dhe mendoj se është dëshpëruese për gjithë ne, edhe arsyetimin që jepen nga Macron para së gjithash, ato mund të kenë përdorim të brendshëm, mirë po për ne, për mua personalisht nuk ka ndonjë domethënie, sepse pas gjithë kësaj që ne e bëm si shtet, domethënë kjo qeveri pa edhe qeveritë e kaluara, mendoj se nuk e merituam një trajtim të tillë jo korrekt. Ристеска Јорданова, Макрон во својата изјава спомнува привилегирано партнерство за земјите од регионов. Тоа значи ни најавува дека не можеме да станеме членки на Европската унија. Тоа го дава како алтернатива, значи на голема врата денеска, претходно со назнаки, ама денеска со изјавата многу јасно, почна со тоа, укажува на можна алтернатива на членство. Значи, зошто да гарантираме дека овој регион, односно државите од нашето соседство, и тогаш не ги не издвои Македонија и Албанија, туку зборуваше за државите од нашето соседство, зошто да им гарантираме членство? Да им гарантирам. Може би има и други варијанти. Значи, тоа е најпроблематичното од денешната изјава. Легитимно ли е од перспектива на Република Македонија, сега Република Северна Македонија? Да кажеме, добро, зошто не ни го кажав тоа пред да влеземе во решавање на прашањето за името? Тоа е апсолутно легитимно. Лани се појави Макрон, ни порачуваше тука, имате светла имена, перспектива и така натаму, решете го името. Така да од тој аспект, од аспект на вредности, ова е апсолутно изигрување на сите можни вредности за кои што Европската унија се залагала и нам не ги прокламирала. Значи, овде се работи за една чиста реална политика која што дури не ја споделуваат ни сите држави членки. Ако би рекла, може би единственото што е позитивно во ова денешно чувство е што имаше борба. Односно што Франција станува изолирана и што гледаме дека значи прво беа Германија, Холандија на фронтот, потоа слушаме дека многу други држави биле многу активни во тоа, дури Словенија и Малта блокираат една одлука што укажува на сепак борба, односно залагање за вистинските вредности. Сега резултатот важи, резултатот е дека не постигнуваат консензус и тоа е лошо за нас. Особено со овие најави.
да бидеме и понатаму брутални. Што значи ова? Дека треба да чекаме Макрон да замине од власт? Алтернативата на Макрон во Франција е Ле Пен, тоа е крајна десница. Практично дел од анализите одат дека Макрон го прави сето ова плашејки се или под притисок на таа крајна десница во својата држава. Бидејќи проширувањето со Европската унија во Франција воопшто не е популарна тема. Француското општество е дополнително направен уште поксенофобично со сето тоа што ми се случуваше во последните години, терористичките напади, големата миграција и така натаму. Сега да не наоѓаме ние оправданија, да кажеме дека заради некаква конкретна политичка ситуација, скорешни избори и така натаму, ова се случило, бидејќи мислам дека е тоа полесниот пат. Но има тој тип на калкулации. Се случуваат тектонски промени во Европската унија и Франција најавува поинаква улога. Значи, тие не одат, ние го следиме, овој нашиот фронт. Имаат отворено неколку фронта. Така. И затоа е многу неизвестно како понатаму ќе се одвиваат работите. Дали тие ќе останат тврди во однос на проширувањето, бидејќи не можат да тераат инаед за сите политики. Че тие бараат други начини сега на избор на комесари, друг начин на расправа во Европскиот парламент и така натаму. Знам, ќе мора повторно, и ако тие се борат за едно многу поголемо влијание и веројатно да го пополнат вакуумот кој што секако настанува со одењето на Британија, се редефинираат односите на сила внатре во Европската унија и сега е битка и за тие односи, но големо прашање е во која мера политиката на проширување ќе остане жртвата во целиот тој контекст. Спасеновски привилегирано партнерство се споменувало тука и таму и кога вие бевте дел од парламентот, но некако останувало на маргините на таа дебата. Во еден период се зборуваше дека од Германија доаѓаат такви, да речеме, тонови и најави во еден период, но потоа со Меркел работите, мислам дека се искристализира и канцеларката е многу јасно тргна во промоција и движење на регионот кон полноправно членство. Што мислите вие генерално за привилегирано партнерство како евентуална алтернатива на членство? Кажано, имајќи го предвид искуството за време на моите 3 пратенички мандати и темите со кои што се занимав, морам искрено да признам дека од страна на ниту еден политичар во тоа време, дали во рамките на Европската комисија или во рамките на Европскиот парламент, не беше доведено во прашање ставот на Европската унија дека државите од Западниот Балкан немаат, би рекол, европска перспектива или таквата европска перспектива да биде доведена под знак прашалник. Може би имаше разлики околу динамиката како би течел процесот на приклучувањето на државите од Западниот Балкан во Европската унија, но од страна ниту еден релевантен политичар од клучните политички сили во рамките на Европскиот парламент и Европската комисија во тоа време, такви изјави морам да признам дека немав слушнато. Меѓутоа, веројатно Република Македонија на еден нас, нели, Република Албанија и другите држави со европска перспектива на еден, би рекол, многу тежок, суров, драматичен начин совладуваат една лекција дека не се бесконечно отворени вратите и не е бесконечно долг оптимизмот од страна на клучните политички актери во рамките на институциите, чишто дел сакаме да бидеме. Република Македонија, доколку анализираме историски, ќе видиме дека долго време заради нерешени билатерални и други прашања тапкаше во место. Ние имаме наши внатрешни политички проблеми, имаме многу несовршеност, имаме проблеми во сите клучни процеси, клучни сектори. Меѓутоа, сметам дека овие идеи за привилегирани партнерства се резултат на едни наталожени предрасуди во рамките на, ако смееме така да кажеме, стариот дел на Европската унија, кои што започнуваат да се таложат уште со првите проширувања по распадот на комунистичкиот блок и членството на Естонија, Латвија, Литванија, па потоа, нели, останатите држави, заклучно со Бугарија, Романија и Хрватска, и сите тие приказки кои што се развиваа како резултат на нивната неспремност, политичките одлуки кои што биле носени во однос на нивното влегување во рамките на Европската унија,
И сметам дека сето тоа на еден лош начин денеска исплива на површина. Исто така тука се и можеме да сметаме дека ова е резултат на една внатрешна динамика во рамките на самата Европска унија, како резултат на излегувањето на Обединетото кралство од самата Европска унија, и секако тука се партикуларните, би рекол, внатрешно политички особености и причини на државите членки на Европската унија. Во Франција тоа е, нели, исклучително големата популарност на, би рекол, како популистичката опозиција и нивните ригидни антиемигрантски ставови кои што се спротивни на процесот на проширување, и веројатно тоа во одредена мера определува и позицијата на актуелната власт во Француската република, на претседателот на државата, така што веројатно тој комплот на несреќни околности најмногу, нели, се одрази во негативна смисла на нашата држава, и Република Македонија веројатно влегува во еден процес на национално зрење, кога ќе мора да ја прилагоди, би рекол, во известна мера својата надворешна политика, но не во однос на нејзините клучни параметри поврзани со интеграцијата во Европската унија. Ние се надеваме се уште и веруваме длабоко дека тоа е многу известна перспектива. Впрочем, ние денеска зборуваме најмногу за Франција, и тоа е сосема легитимно оправдано заради тоа што бевме жртва на една непринципиелност во таа смисла. Меѓутоа, истовремено сметам дека треба да збориме барем еднакво многу за луѓето кои што застанаа во одбрана на правото на Република Македонија да отпочне преговори со Европската унија. Особено тука мора да се спомене несомнено, нели, канцеларката на Сојузна република Германија Ангела Меркел, но и другите лидери на помалите држави членки на Европската унија, а особено на важните политичари од соседните држави, односно од Република Бугарија, од Република Грција, и тоа зборува, би рекол, за една ново создадена околност која што треба да се негува паралелно со реформите кои што треба да ги правиме, и, нели, едни очекувања за некаква променета политичка клима во Европската унија која што ќе резултира со наше скорешно членство во унијата. Мехмети, од каде таа фобија кон или од албанците кај Макрон беше запрепастувачки за сите делот од неговата изјава дадена во Тулуз по заедничката владина конференција, односно седница на германската и на француската влада, кога главниот аргумент во изјавата на Макрон беше, како јас ќе им објаснам на моите граѓани дома, дека втори по бројност со барањата за азил се граѓаните од Албанија. Денеска дел од аргументацијата е повторно поврзана со етничките албанци и со нивната распореденост во регионот. Во Албанија, во Македонија, на Косово. Mendoj se kjo nuk është argument real, është më tepër arsyetim për Macronin të nxirret disi nga kjo situatë, që është e qartë se Franca nuk është e gatshme, se nuk ka disponim për të pranuar to shtete që kanë mbetë faktikisht i bashkangjitje në Unionit Evropian, dhe tani përpiqen të gjejnë argumentime të ndryshme. Mirëpo, unë nuk shoh bazë reale që Franca të frigohet prej shqiptarëve, të shtetet e Shqipërisë që kërkojnë azil, ose ndoshta ka menduar edhe për shqiptarët e Maqedonisë, po nuk e di se ka ndonjë interes jashtëzakonisht të madh për Francën. Mund të thuhet Zvicra ose Gjermania, mund ndoshta të kenë një argument më tepër se atje ka numër më të madh dhe ka interes më të madh, mirëpo jo për Francën. Dhe u habita nga vetë ky argumentim, më tepër mendoj se është, nëse ka një bazë reale ose një argument, s'është argument, por është një bazë reale për këtë rezervë, ndoshta është se është popullat e kanë në mënyrë indirekte, ndoshta ka dashur se bëhet fjalë për një popullat kryesisht muslimane, edhe pse Shqipëria është... Ќе ми дозволите на шега да кажем денеска што ја слушнав, бидејќи Макрон нели рече дека сака да ги посети и Албанија и Северна Македонија. Велат ќе му кажеме дека не може да му се гарантира безбедност, бидејќи има многу албанци во овие две земји. Po, mundet. Edhe pse nuk besoj se do t'i ndodhë diçka e keqe, po ndoshta ekziston një rezervë ose ndoshta edhe një islamofobi mund thuhet në Francë kohët të fundit për shkak të ngjarjeve që ndodhen atje, dhe ndoshta kjo lidhet me shqiptarët, edhe pse shqiptarët nuk janë vetëm musliman, po ka edhe shqiptarë që nuk janë musliman. Unë di që edhe në Francë ka shqiptarë që janë krishterë, që janë atje, kështu që kjo argument nuk mban. Nuk mban edhe argumenti se
dëgjova edhe këtu te ne për shembull kishte debate se pse Shqipëria dhe Maqedonia vendosen në pako dhe se Maqedonia vuan për shkak të kësaj. Unë nuk mendoj se Maqedonia vuan për shkak të kësaj, sepse kjo është vendim politik edhe ata nuk i matin sukseset, po i matin politikat, se sa kjo i përgjigjet politikave të tyre. Dhe nuk mendoj se Maqedonia është sakrificë e mos përbushjes së standardeve nga ana e Shqipërisë, po është thjesht një vendim dhe vetëm përdoren argumente të ndryshme të thuhet se pse nuk i ftuam këto shtete dhe ne pam se ky debat ishte i pafund. Po megjithëse unë mendoj se është ndoshta mund të themi edhe turp është për Unionin Evropian se sillet në këtë mënyrë dhe pikërisht në mënyrën të cilën ata neve na kritikojnë me vite, domethënë, dhe tani ne shohim se ata sillen sikur politikanët tanë. Me thonë ata premtuan se s'paku për Maqedoninë, për Shqipërinë nuk e di saktë si ka rrjedh, po për Maqedoninë thanë, një është problem, tjetër problem nuk ka. Tani thonë, ka dhe tjera probleme. Dhe kjo është jo serioze, unë se kam pritë, seriozisht jam i befasuar personalisht se... Ne, ama i reformit e bilo sekogash prashanje. Kur njerë nuk mund të themi se i kemi plotësuar gjitha reformat. Po edhe shtetet e anëtare që janë të Bashkimit Evropian nuk i plotësojnë ose i kanë plotësuar, po tani shkojmë prapë. Ne shohim çka ndodh. Do një votu za da se počnat pregovori. Reformat formale, po, edhe Maqedonia mund t'i plotësojnë. Ne dim se parlamenti jon ka kapacitet që të sjellë ligje sa dush. Po problemi është se si funksionon shteti. Se bara delo ti se pak i da se sproveduvat. Problemi kemi, pa dhe Franca ka problem. Ne shohim çka ndodh në Francë. Edhe Polonia, Çekia, Hungaria, ne pam se çka ndodh në Hungari me refugjatët për shembull. Kjo është shtet demokratik kur ata i shkelmojnë refugjatët, migrantët. Ристо Скорданова, вие наоѓате ли причина делумно и на реформското досие на земјава и на Албанија? Овој пат не. Бидејќи бегло беше споменувано само едно прашање. Не носењето на закон за јавно обвинителство. Иако беше кажано дека тоа не е предуслов. Па да, еднаш така, еднаш вака, но... Така да не беше толку истакнато, да кажеме тоа прашање. Да, кај Албанија имаше повеќе услови, тоа беше издвоено и уште има. Добро, кај НФИ опозицијата е, да кажеме, по... Кај нас не мислам овој пат дека беше реформското досие, бидејќи тука навистина имаше приоритизација. Ја сега нема да зборувам за сите полиња. Можеше многу да се направи, можеше многу повеќе и сите други капацитети, закони, имплементација и така натаму. Да, ама ако се погледнат заклучоците од јуни 2018, да, ќе се види дека точно е приоритизирано и она што е барано е реализирано. Така што не гледам тука не го гледам најголемиот проблем дефинитивно. Тоа секогаш ќе го има, значи вечно ќе има некоја забелешка и сега зависи колкава, кој тип и која важност. Затоа велам тука овој пат не гледам причина. Значи овој пат е буквално прашањето на став на Франција, односно францускиот претседател, бидејќи е многу интересно колку позицијата е различна, односно колку тој има повеќе права во одлучувањето за надворешна политика отколку во другите држави, бидејќи се чекаше на негова буквално одлука, односно став до последниот ден. Во дел од медиумите се цитира изјава на директорот за регионот во француското МНР, например, тој се уште многу отворено и јасно зборува за европска перспектива на овие држави. За разлика од претседателот кој што денеска отиде еден чекор понатаму и понуди некаква алтернатива. Моето прашање до вас е: ако сте во позиција да ја советувате македонската политичка елита во овој момент, што би и рекле, како да се постави? Тоа е клучното прашање, веројатно. Бидејќи еве има лидерска средба в недела. Прво што би рекла е дека пред било што да се преземе понатаму, мора да се постигне во овој ден потоа малку со ладна глава, минимум согласност за основите на надворешната политика. Значи која иде. Значи, тоа е односот кон Европската Унија, не само сакаме да бидеме членки на ЕУ, туку како во оваа конкретна ситуација сега, кога практично имаме блокада, односно можност за подолгорочна блокада, ќе се поставиме. Она што е, да кажеме, опција е, ние нема да се откажеме од членството во ЕУ, ќе тераме понатаму.
ќе го реализираме договорот за стабилизација и асоциација, ќе се посветиме на квалитетот на процесите, но во никој случај не би требало да се брза од самит до самит, туку многу систематски да се направи стратегија, велам, со неколку клучни точки. Да, одиме таму, но сите ќе лобираме заедно за ова и вака ќе ги градиме нашите капацитети. Второ прашање, што исто така многу битно е ставот спрема Преспанскиот договор, кој што е поврзан со ЕУ. Чи некои од најавите беа, ние ако дојдеме на власт ќе го поништиме Преспанскиот договор, значи тоа е исто многу значајно. Во целиот тој контекст, бидејќи Преспанскиот договор, знаеме и референдумот беше поврзан прашањето со членството во ЕУ, треба заеднички консензус, што понатаму за да не се лицитира со некои од тие прашања. Трето, односите кон соседите. Значи, ние имаме сега ситуација со Бугарија, која што допрва ќе видиме кога ќе почнат. Да, ќе еволуира, значи има цела листа на услови. Но овие пораки може обесхрабрувачки да делуваат и на тој план. Зошто? Нам не ни треба сега надпревар со тоа кој ќе биде полут или пофрустриран или кој повеќе ќе кари на следните избори од оваа ситуација. Ама многу е прагматично прашањето. Бугарскиот парламент го ратификуваше протоколот за зачленување во НАТО. Така. Нема проблем на тој план. Нема. А ако нема европска перспектива, зошто некој би влегувал во тие мачни, тешки преговори во рамките на Комисијата за историја да толкува личности и настани кои што очигледно се болни за оваа држава. Секако дека импулсот се намалува и за тоа, ака и Преспанскиот договор имаме и конкретна врзаност на некои рокови и датуми со почнувањето на поглавијата. Значи, тоа се прашања кои што точно треба да се договорат на највисоко политичко ниво. Така што ова е само почетокот на листата од прашања кои што не треба по мене да бидат прашања кои што ќе бидат за меѓусебно подкусурување. Спасеновски, за вас истото прашање. Ако треба да дадете совет, што би рекле сега во оваа ситуација? Кога не доаѓаат добри вести? Да. Во политиката, нели, како и во животот, се соочуваме со разни типови на настани. Ова е еден од тие лоши, би рекол, неповолни настани за македонската држави од аспект на реализацијата на клучните надворешно политички приоритети и сето тоа предполага дека клучните политички актери во државата треба да застанат, да размислат и да видат заеднички што понатаму. Зошто го велам ова? Заради тоа што можеме без сомнение да заклучиме дека интеграцијата на државата во Европската унија и во НАТО е клучни и во НАТО до скоро, нели, беше клучниот надворешно политички приоритет на сите политички партии во државата. Почнувајќи од опозицијата, партиите на етничките албанци, актуелната власт, сите релевантни политички структури застапени во македонското собрание. И од таму, имајќи во предвид овој факт во светло на новата неповолност, сметам дека треба да реферираме на една стара пракса, а тоа е дека многу е важно сите клучни важни политички одлуки во државата, како резултат на негативниот исход овие денови за иднината нашата европска перспектива, да се донесат врз основа на еден консензус, би рекол на две линии. Едната е помеѓу власта и помеѓу опозицијата, значи помеѓу, би рекол, СДСМ и ВМРО ДПМН, и втората линија би било помеѓу партиите кон кои гравитираат граѓаните македонци и партиите кон кои гравитираат партиите албанци. Доколку успееме да го постигнеме тој консензус, веќе влегуваме во една зона на умереност, во која што не можеме да оперираме со некакви други политички цели надвор од овој востановен, би рекол, децениски регионален процес на интеграција на Република Македонија во Европската унија. Во таа смисла, изјавата на председателот на ВМРО ДПМ Христијан Мицковски денеска ја гледам во тоа светло. Една умереност, една воздржаност од ликување и повик да
се остане на процесот на европските интеграции на нашата држава. Гледате ли Истовремено предизвик? би Да. сакал да ја оценам како корисна улогата на претседателот на државата Стево Пендаровски, кој што свика лидерска средба. Сето тоа и предпоставам некои други позиции кои што ќе се влечат политички потези во деновите што следуваат, помага овој условно речено политички револт кој што го живееме овие денови да не добие форма на национална, би рекол, државна фрустрација која што ќе ноди се во негативен правец. Искуството од 2008 со неинтегрирањето на Република Македонија во НАТО е една добра лекција во таа смисла. Меѓутоа од друга страна, како што кажав на почетокот, сметам дека ние треба да влеземе во еден процес на национално зреење во кое што треба да разбереме дека уште од антиката па до денес во меѓународните односи силните го прават тоа што можат, а слабите тоа што мораат. Република Македонија е држава која што за жал или за среќа, бидејќи да се биде мал некогаш е предност, се наоѓа во ваква ситуација. Сакам да ве прашам, треба да се движиме. Дали гледате предизвик во ставот на ВМРО-ДПМН кон Преспанскиот договор, бидејќи партијата има амбиција да дојде на власт, ова што и Малинка Ристевска Јорданова го зборуваше? Мислам дека доколку ја анализираме позицијата на ВМРО-ДПМН, генерално можеме да заклучиме дека оваа партија се концентрира на последиците на изгубените шанси, на пропуштените можности за нашата држава од аспект на дополнително зацврстување на националната самобитност на македонскиот народ, да речем, во светло на тој Преспански договор. Меѓутоа, по друга страна, треба да се спомене и изјавата на еден од кандидатите за претседател на државата, професорката Силјановска, која што констатира дека и тука би завршил дека Преспанскиот договор е правен факт. Стана збор за меѓународен договор, кој што е правна реалност и во таа смисла било какви, би рекол, политички позиции или очекувања во насока на некакви радикални скршнувања на преземени меѓународни обврски со посредство на клучните политички актери во светот е нереална опција. Преведено не очекувате дека нереална опција, но не би го почитувал може да се договор. каже и може би тоа би можело да како одговор да се даде дека во рамките на постојните меѓународни односи, имајќи во предвид партикуларната сила на нашата држава или слабост, како сакате именувајте, ВМРО-ДПМН сметам дека ќе се залага за порестриктивно толкување на Преспанскиот договор, особено во светло на неговата структура. Меѓународни договори со 20 на страни, каде што имате еден куп преземени обврски, може да се толкуваат на различни начини и така натаму, но во секој случај сметам дека влегуваме во период на рестриктивно толкување на Преспанскиот или можност за рестриктивно толкување како од македонска така и од грчка страна со оглед на фактот дека политичката струја што дојде на власт исто така има сериозни замерки за него од аспект на грчките национални позиции. Но тоа уште повеќе ги оддалечува позициите на двете страни, нели? За жал, да. Да. Мехмети, се споменува опцијата за предвремени избори. Партиите на албанците во опозиција и Алијанса и Беса беа јасни во таа смисла, велат ако нема одлука за почеток на преговори, ни требаат предвремени избори. Беса денеска тоа повторно го повторува, Села пред некој ден истото го кажа, да формираме техничка влада и да одиме на избори. Сметате ли дека и треба тој тип на, можеби катарза на државата по еден ваков настан? Тоа е Треба ли премиерот Заев да преземе политичка одговорност? Бидејќи тоа е сега прашањето на кое што очекуваме одговор, денеска веројатно нема да го добиеме, но можеби утре заутре веќе ќе го добиеме. Заев тоа меѓу редови па и директно го најавуваше на некој начин. Јас цело време зборував дека мислам дека ова е пораз за Европска унија, дека немаше некоја конкретна причина да се рече дека Македонија не заслужува да добие датум за преговори и консеквентно на тоа не мислам дека треба владата сега да рече ние утнавме и сега ќе дадеме оставка. Овие предуслови што беа изградени, значи Заев веројатно тој свој став го базира на ова и мислам дека тука ќе се согласиме сите. Менаџирањето на очекувањата одеше во насока на тоа дека овој октомври сигурно ќе има одлука. затоа што така му беше ветувано цело време.
Но сега ќе ви кажат, тогаш бил излажан, а и за тоа се носи одговорност. Токму така. Иако бил на негово место, јас како што сум, ја веројатно би дал оставка, не затоа што не сум ги исполнил условите, туку затоа што сум разочаран и неќем да продолжам да комуницирам со луѓе кои што не го држат свој збор. Да, и навистина така. Сега, тоа е емоционална реакција, меѓутоа не гледам некоја конкретна причина, нити пак гледам дека со оставката и со предвремени избори ќе се реши било кој од овие проблеми за кои што ни зборуваме. Може само да се искомплицира изборниот Заев процес. ќе излезе и што ќе каже сега? Бидејќи он ни велеше, ќе видите како Макрон во октомври ќе гласа за Македонија да ги почне преговорите. Треба да објасни зашто рекол така. Стварно треба да каже зашто. Дали Макрон му рекол, што мислам дека и веројатно е така, или Макрон, или неговите представници, или Меркел му рекла, и сега треба да бара од нив и да ни пренесе на нас што се случува. Зашто ние зборуваме од она што го гледаме по медиуми. Он бил актерот кој што разговарал директно со нив и вчера беше таму во Брисел и денеска мислам дека уште таму. Мислам дека е вратен. Или е вратен, соедно, но бил со нив разговарал, треба да ни пренесе и да каже граѓани, јас направи вака, они ме рекоа вака, ми излажа и нема што. И јас сум ве лажал вас затоа што они ме лажале мене, така. Тоа е логиката на нештата. А да се инсистира на избори, мислам дека е на некој начин злоупотреба на ова несреќа која што се случи поради ова однесување на европските лидери, а не дека има некоја причина. Да. Ни во Албанија не зборува толку многу за предвремени избори, затоа што ова не е изборно ветување, ова е процес кој што трае од процес на изборно ветување. Знам, ама тоа трае од стабилизација асоциација. Од 2005 кандидатски статус, значи тие предуслови се стварале цел тој период. Не е стварано во овие 2 години, па се он да уништил. Напротив, мислам дека беше јасно со извештајот на Прибе дека државата е доста оштетена и дека ете сега се поправи. Значи, они дојдоа лани и рекоа дека вие сте направиле големи исчекори позитивни и ќе ви дадеме датум само да го решите проблемот со името. И сега че не може да се обвинува владата, нечем да ја бранам владата, не дека ние немаме многу работи за поправање и за правење, меѓутоа некоректно е да се обвинува некој што барем објективно имаме аргументи да збориме дека Веројатно на таа линија треба да читаме дел од овие пораки на Туски, на Јункер, пријатели мои македонски, албански, не откажувајте се и така натаму. Но да, Јорданова, ако тргнеме од логиката за тоа како функционира една либерална демократија, има ли простор за понесување политичка одговорност од страната на владата? За нереално секако дека има простор. Креирање очекувања. Значи, има простор. Тука има и лична одговорност, што неколку пати ја спомена. И тоа не може да се спори. Значи, тоа е легитимно. Меѓутоа, сега е прашањето колку тоа би била одлука која би била корисна во овој момент. Значи, политичката динамика си има некоја своја логика, сите партии се борат за власт, очекуваат момент кога можат да ја срушат другата власт, но сега е прашањето за државата и за граѓаните кој ќе биде изборот во овој момент. Еве утре, да кажеме, се решат да распишат избори и за кого да гласам, ако сите овие непознаници кои што претходно ги спомнав само 3-4, уште се непознаници. Значи, ако немам никаква гаранција дека кој да е, што и да е, следниве 15-20 години имам збор, иако гледаме дека и нас не излажа, значи сите можат да лажат, но барем да се обидаме, сепак за да можеме тука дома на избори да се повикуваме кој кого лажеше и што, на некоја минимум трезвеност. Значи, момент кога сме фрустрирани сите, мислам дека не е моментот веднаш, денот потоа не е моментот за избори. Не би сакала да сум сега, мислам, во кожа, ни на премиерот, ни на Димитров, но факт е дека навистина не е нивна вина, единствената нивна вина е што верувале. И тоа верувале во
членките излезе дека се сите минус една, дека другите остоја на Сакате зборот. нешто да дополните? Дека доколку јас и било сите ние, доколку би верувале дека проблемот е владата зашто не добивме датум, ја прв ќе кажам дека да имаме избори и ќе гласам за некоја друга влада, ама мислам дека не е тоа проблемот. Они рекоа за претходната влада дека европејците рекоа дека е проблем, се испаде дека и ова влада е проблем, тоа нема логика. Да, и за вас истото прашање, само ќе се обидам малку да го проширам контекстот. Прво изјавата на Мицкоски денеска, вие се реферирате еднаш на неа. Тој за волја на вистината прво вели народот бари посакува предвремен парламентарни избори, исто како и јас. Тоа е единствено логично и посакувано решение за да се надмине кризата и оваа повеќе неодржлива ситуација. Но потоа на второ место во изјавата малку го релативизира овој свој став. Па вели, изборите се важни, но не по секоја цена да се дојде на власт, туку се потребни за да покажеме на светот, но и кај разочараните кои ги разбирам совршено дека можеме подобро, можеме поинаку и да има надеж, Македонија ќе успее. Да. Ова е едната теза која што ќе сакам да ја коментирате. Второто е, има нешто што им го предават и на студентите, тоа се вика теорија на мандат. Доаѓате на власт со нешто што сте го понудиле на избори и ако нешто крупно во меѓувреме не успеете да остварите или ви дојде на дневен ред, барате повторно потврда на избори. Точно. Јас да речеме за разлика од почитуваните колеги, во врска со темата дали Република Македонија треба да оди на предвремен парламентарни избори, сметам дека единствена исправна политичка позиција на владата во овој момент е да донесе одлука за распуштање на парламентот и за организирање на предвремен парламентарни избори, особено заради фактот што оваа политичка коалиција, независно од фактот што не освои најмногу пратеници на изборите, меѓутоа коалицијата која што се формираше, после тоа, помеѓу СДСМ, ДУИ и неколку други албански партии, беше формирана за да се зајакнат, унапредат и забрзаат европските и евроатлантските перспективи на Република Македонија и да се затворат клучните политички теми од аспект на билатералните односи на Република Македонија со соседните држави. Факт е дека НАТО е тука. Да, факт е дека НАТО е тука, меѓутоа истовремено доколку како сликовит пример го земеме референдумското прашање кое што гласеше дали сте за членство на Република Македонија во Европската унија и во НАТО преку ратификување на договорот со Република Грција, во тој случај можеме да кажеме дека ова представува сликовит пример како граѓаните Република Македонија беа убедувани дека единствено преку и на овој начин ќе се оствари една голема политичка цел. Ние не навлегуваме сега, како што претходно кога говоревме за позицијата на Франција, не зборувавме за нашите слабости, сега се абстрахираме од политичката позиција на Франција која што ја предизвика оваа состојба. Меѓутоа, имајќи ги во предвид ветувањата на СДСМ и основите врз основа на кои беше формирана политичката коалиција, повеќе од логично е Република Македонија да дојде на парламентарни избори. Сметам проверка таа влада. Точно, сметам исто така дека прашање на прагматична одлука на председателот на СДСМ и премиерот на Република Македонија е да се, како би рекол, да се одважи и да го преземе првиот чекор Република Македонија доди на предвремен парламентарни избори, заради тоа што искрено сметам дека ова е веројатно последната шанса во која што како резултат на едни општи разочарувања може да извади подобар политички резултат за него лично, заради тоа што сметам дека освен елементот на критика кај опозицијата има еден елемент на сожалување и така една чувство на онеправданост кај граѓаните кои што одат на сметка на политичкиот рейтинг на актуелната влада. Кога станува збор за ВМРО ДПМН, само и со тоа ќе завршам, сметам пак од друга страна дека прагматичен интерес за ВМРО ДПМН изборите содржат што подоцна, заради тоа што со секој изминат ден политичката популарност на партијата расте, политичкото мнозинство кое што ќе се создаде ќе биде поголемо. Точно, меѓутоа може да се случи, може би на крај да завршиме независно. Сметам дека е многу важно и моите очекувања се многу големи од лидерската средба која што ја организира председателот на државата Пен
календаровски. Заради тоа што не секогаш прагматичниот интерес на СДСМ, реалниот интерес на ВМРО ДПМН и интересите на другите политички фактори се и интереси на државата. Така што во тоа светло трет пат ќе употребам формулацијата, сметаме дека е особено важно да влеземе во период на национално зрење. Ако ја пропуштиме и оваа шанса од сета негативност да извлечеме една полза за државата, во тој случај повторно ќе тапкаме место и ќе се обвинуваме кој е виновен за се. Ви благодарам многу што бевте дел од 360 степени вечерот. Се надам дека беше интересно за публиката. Се надам за публиката. Бидете на Алсат, по паузата е саботажата. Лековерноста на македонскиот политички ансамбл уште еднаш го покажа сиот свој раскош. Надежите дека ќе паднат на нашиот препознатлив неправилен ритам останаа пусти, бидејќи француската шансона прави посебна хармонија, за која нашиот оркестар и покрај огромната желба и неизменната љубов кон мелодијата не успеал да ги научи тоновите кои се бараат. Сите ја сакаме музиката. Ние ноти не знаеме. Трубач се раѓа. Трубач не се учи. За труба да свириш треба да бидеш од Бога надарен. А се навестуваше дека дарбата е доволна, дека отсуството на познавање партитури нема да биде пречка за оние што имаат елементарно чувство за слух. Понесени од атмосферата, пред концертот се негува илузии дека нашиот оркестар ќе биде примен со расширени раце. Ние секој пат надуваме се. Па добро, очекувањата нормално од целата таа атмосфера, што ќе Сите се нас не случи од чекаат. планираното, вас Така. ве чекаат во одредени моменти. А ние доаѓаме. И кога ќе влеземе веќе во врата, готово, тога се луѓето. Може би моментот бил погоден, ама домаќинот не бил баш расположен да ужива во неповторлива забава и камерно ја проследил најавата за журка, свесен дека без негово учество таа нема да се случи и покрај сериозната подготовка на сите членови на ансамблот, конечно да настапи. Без него ритам нема. Нема на вистина, а тоа е она комплетна весела дружина. Зачудени од неговата хипокризија се сите и се бара објаснување за ирационалниот потек. Некои сметаат дека се работи за музичка ксенофобија, некои за договор со други бендови, но најчесто одлуката да не ја отвори вратата. Тврдат дека е потикната од интерес, без кој никогаш не може да има добра свирка. Секој пат предизвикот се парите. Најголемиот предизвик се парите. Тогаш атмосферата се вжештува, луѓето се качуваат на столици, на маси. И покрај предизвиканата разочараност од студенилот и од отсуството на нематеријални дразби, желбата на оркестарот да настапи на големиот фестивал со сопствена композиција остана неостварена. Сепак, ќе мора да се совладаат новите напеви, од и друга игранка не постои. Што ќе ни барат, тоа ќе го свири. Нема не знам. Се што ќе барат, мора да се свири. И на крајот, еден од клучните проблеми за надалеку да се чуе нашиот глас. Тоа најмногу не боли нас, што нас уште нема менаџер кој би се заинтересирал за нас. Еден менаџер да се заинтересираше за нас, да не извади малку. На македонската музика не е недостига ништо, ниту ритам, ниту хармонија. И фали силен мецена. Без него, до тие што треба да чујат, никогаш нема да допре нашата симфонија. Толку за вечерва, се гледаме повторно в понеделник од 21. Пријатно!